Во Балтичкото море продолжува неконтролираното истекување на гасот од гасоводот Северен Тек, кој изминатите 24 часа ја крена светската јавност на нозе. На оваа тема во студио 2 е Александар Видиновски. Александар, речи си сите страни се согласни дека станува збор за саботажа? Да, практично сите страни, и тие од истокот и од западот, условно кажано, денеска говорат дека се работи за саботажа. Единственото прашање кое што овој момент е неодговорено, кој е предизвикал таа саботажа, од тие информации кои што досега ги имаме, е дека се случиле три експлозии, а гасоводот е исто така оштетен на три места. Интересно е за гледачите да кажам дека и обсерваториите во Данска и во Шведска регистрирале потрес. А тоа само покажува колку биле силни овие експлозии, кои да ги предизвикал. Практично, шведските сеизмолози кажуваат дека ваков потрес е еквивалентен на 100 килограми динамит. Можеме да се замислиме како изгледа, колку е таа тешка операција, некој да отиде 40 и 50 метри во длабочина во Балтичкото море и да постави ваков експлозив. Ја гледаме мапата, практично се работи за Северен ток, кој што Европа ја снабдува со газ од Русија. Многу важна инфраструктура за Европа. Го гледаме местото каде што се случија експлозиите, каде што овој гасовод сега е уништен. Многу е важно што оваа експлозија доаѓа во навистина критичен момент за Европа, практично пред грената сезона, а гасот што сега неконтролирано истекува во Балтичкото море е потребен за германската и за европската индустрија, меѓутоа пред се затоплување на домовите. Имаме една изјава од шведски сеизмолог кој што ги кажува првите податоци кои што ги имаат за оваа експлозија, предлагам да ја погледнеме. We detected two blasts yesterday, one early in the morning between Sunday and Monday at 2 a.m. and then a second one later in the day at 7 p.m. In the evening. And the first blast occurred southeast of the Danish island of Bornholm, whereas the second one, which is slightly larger, and occurred to the northeast of Bornholm, and very close to the location where the Swedish Maritime Administration tells us that these gas leakages, or the gas is leaking out of the pipeline. Кој што ги дадоа шведските власти практично снимени со дрон за тоа како изгледа истекувањето на гасот, се практично сурреални. Ќе можеме за гледачи да видиме, ова е површината Балтичкото море, белата површина што ја гледате, што е под различен контраст од остатокот од морето. Секако е гасот кој што во овој моменти се уште неконтролирано истекува. Гасоводот предпоставувам дека ќе биде сопрен, меѓутоа се уште тоа е полно со гас и продолжува истекувањето. Малце фактографски податоци за да ви биде појасно што представува Северен Тек и колку е тој важен не само за германската индустрија, практично и за цела Европа. Ќе ве молам следниот телоп да видиме, се работи за гасовод кој што е долг 1224 километри, практично е составен од 100.000 цевки, секоја долга по 12 метри, чини фантастични, речиси 7,5 милиарди евра, голема стратешка инвестиција. Кој инвестираше за изградба на овој гасовод? Европјаните и русите, речиси 50-50%. Русија, односно компанији од Русија, Газпром, е собственик на 51% од овој гасовод, германски компанији учествуваат со 15,5%, Холандија 9 и Франција исто така со 9%. Доаѓа оваа саботажа веќе како што се нарекува многу клучен период за во екот на енергетската криза во Европа, меѓутоа и во екот на случувањата во Украина, поради тоа многу голем број политички реакции се појавија после оваа саботажа. Зборот саботажа практично прва го употреби Урсула фон дер Лајен, кажа дека Европската унија е загрижена за тоа што се случува и секако тие ќе направат се што можат да ги дознаат точните причини за оваа експлозија. Се јави Кремљ, кажа дека е лудо според нив да се обвинува Русија дека си го саботирала практично гасоводот во кој што таа е мнозински собственик. Интересни се информациите кои што денеска се кажа тоа дека пред околу 6 месеци ЦИА кажала дека практично овој гасовод може да биде саботиран, односно дека е под опасност и дека треба да се заштити. Најинтересна изјава е, да речеме, дел од оној политички фолклор е на поренесниот полски министр за надворешни работи, кој што на Твитер ми се заблагодари на американците за оваа експлозија, рече дека оваа операција не земала многу време, меѓутоа направила многу голема услуга за Полска и за Европа. Како да е, треба да почека за да се утврдат кои се директните причини и кои уствари ја предизвика оваа експлозија.